Нова идеја со која ќе се олесни работата во туристичкиот сектор беше презентирана од страна на дел од учесниците на овогодишниот Кодфест. Жарко Наумовски и Антонио Димовски се тимот кои, инспирирани од сопствено искуство, ја презентираа апликацијата која би можела да се употребува од страна на келнерите со помош на технологија. Базирано и на нашето искуство и се решивме да изработиме апликација која ќе им помогне на келнерите и ќе овозможи комуникацијата помеѓу келнерот и гостинот во ресторанот со користење на дигитални уреди. Станува збор за употреба на таблет или слични уреди, кои би можеле да ги употребуваат самите гости, а улогата на келнерите би се сведила на послужување на веќе порачаната храна и плаќање на сметката. Гостинот да си направи нарачка, да си ја прати до келнерот, исто така и во кујна. Келнерот нема потреба да оди до кујна да ја носи нарачката печатено. Ќе се овозможи поубава комуникација, нема да се губат нарачки, се ќе си оди по ред и побрзо. Во гужва мислиме дека многу оваа апликација ќе помогне. Што се однесува до нарачката, таа најпрво би пристигнала до самиот келнер, а потоа до бартендерот или до кујната. Со ова би се олеснила и комуникацијата меѓу кујната и келнерот, бидејќи со ова келнерот не би морал да оди до кујната за да прашува дали е готова нарачката. Со ова сакаме да му помогнеме на Охрид и на туристичкиот сектор да се олесни работата и големиот број на туристи кои доаѓаат во Охрид да се вратат дома задоволни, додаваат Наумовски и Димовски.